Презентација на профили, нудење соодветно знаење и придобивки. Штипските средни училишта денеска имаа отворен ден за идните средношколци. Секоја училиште посебно понуди програма со која средношколците може да се запознаат и придобивки кои ги нудат за да го продолжат понатамошното образование. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека вложувањето во образованието придонесува за да се трасира вистинскиот пат на учениците. Да го изберат правиот пат во животот, да се стекнат со соодветно образование, преку кое што во иднина ќе генерираат развој и во општеството и во нашиот град. Убеден сум и сигурен сум дека преку вложувањето во образование, преку преносот на знаење кој што се одвива во средните училишта, дека на вистински пат ќе се трасира правецот на нашите ученици и на тој начин ќе создадеме квалитетни кадри со кои што во иднина ќе се гордееме и Соодветно образование, низа профили, дуални паралелки нудат средните училишта во Штип. Целта е идните средношколци да се стекнат со соодветно и квалитетно образование, да ја работат професијата која ја посакуваат и да се градат во вистински личности, со што ќе придонесат и за развој на градот. А гимназијата и конкретно гимназијата Славчо Стојменски е отворено и динамично училиште и нуди можности за идните средношколци да се здобијат со едно солидно образование од сите области. Нудиме наставните програми и содржини кои што се општообразовни и секој поединец може да се пронајде во зависност од неговите афинитети во ова образование. На овој отворен ден на нашиот штанд имаме мал дел од сето она што ние им го нудиме на нашите ученици. Еве, конкретно ја имаме ЦНЦ машината, Теслиниот трансформатор, роботи и од угостителско-туристичката струка слатки кои што ги имаат подготвени. Придобивките на нашето училиште е тоа што уште со самото завршување во нашето училиште тие добиваат еден вид занает. Учебната 24-та, 25-та година запишува 202 ученици од следните профили: медицинска сестра, забен техничар, фармацевтски техничар, физиотерапевтски техничар и гинеколошко-акушерска сестра. Освен медицинските сестри, сите останати профили се запишани во дуалното образование. СОУ Димитар Мирашчиев од Штип има можност да запише ученици во следните профили: техничар за дизајн на облека, техничар за моделирање на облека, техничар за изработка на облека и конфекционер со тригодишно искуство. Средношколците кои се дел од Средното медицинско училиште во Штип, на пример, велат дека се задоволни од образованието и она што ги чека во иднина со оглед на фактот дека недостасува медицински кадар во државата. Потреба на медицинскиот кадар, како што знаеме, има многу предности заради тоа што луѓето треба да се лекуваат секако. Ние сме забни техничари, ова е наша професија. Доста креативност треба за да имаме и доста да имаме трпение за да се изработат изработките. Занает, општо образование, медицинска струка, текстилна струка или музика. Избор е на идните средношколци кои понатаму продолжуваат со своето образование, а вратите на средните училишта во Штип се отворени за сите оние кои сакаат да се запишат во некоја од нив.